Од Јапонија пристигна вест дека Сузуки сака да се вивне во небо. За таа цел потпишан е договор за соработка со компанијата SkyDrive, која успешно експериментира со лесни летала. Со него е предвиден заеднички развој и промоција на овие, да ги наречеме, летечки автомобили, како и истражување на пазарот за нив и за нивните технологии. Она што е најинтересно е дека, иако Сузуки е голем производител на бензински мотори, овие летала ќе се на електричен погон. Деталите за договорот останаа во целосна тајност, иако се очекува интересот да се насочи кон моделот кој може да понесе две лица, кого компанијата SkyDrive го развива веќе 4 години. Покрај него имаат и карго дрон со носивост до 30 килограми, а во планот е првите сериски произведени летала да бидат представени во 2025 година.